Здраво, дечки, како сте? Јас сум Стефан и добродојдовте назад во 12 Days of Celico. Денеска е day 8 или ден 8, сеедно како го викате. И во денешното видео ќе ви кажам моите 10 најгледани YouTube видеа во претходната година, во 2020. Од секое видео ќе има по 15 или 20 секунди, за да видите за кој видео зборувам. Доле во дескрипција ги имате линковите за целите видеа и да не одолговлекувам со најавата, не заборавете да оставите лајк на овој видео, да се сабскрајбнете на мојот YouTube канал доле со кликање на сабскрајб копчето и листата ќе оди од последно до најмногу гледано. Па, ајде да почнеме. На последното место имаме „Трансформирам македонски тиктокери во спротивниот пол“. Ова видео ми беше едно од најинтересните видеа за снимање. Исто така и многу долго ме фати за снимање, но мислам дека вредеше, преинтересно искочи видеото. Потоа одиме на Даниел Николовски, уште еден fellow Драчевец, па да видиме како тој ќе изгледа како женско. Вау! Морам шминка да му ставам. Даниел мења и пол секундарно. Следна на листата е Христијан Трпески, да видиме како тој ќе изгледа како женско. Кратка коса. На деветото место, „Што мислат македонските тиктокери и јутубери за мене“. Исто едно видео што премногу ми значи, кога го рестартирав каналов, кога почнав да снимам на македонски и многу ми значи ова видео. Следен на листата ни е Вајгалески или Вајгале. Ајде да видиме што ни препорачува тој. „Па јас околу твоите YouTube видеа мислам дека си добар со едитирање, ама повеќе потруди се во врска со тамнејловите. И мислам дека треба да го смениш контентот. Затоа што на YouTube претежно те следат помали деца, односно не само тебе, туку и нас. Затоа мислам дека ником нема да го интересира за“. На осмото место имаме едно постаро видео, Am I Hermitcraft, од серијата Coral Reefs на Minecraft што снимав. Исто така интересно видео, но насловот е дефинитивно кликбейт. Now I just fill her up, and I am going to have my stuff in no time. There we go. Then I just climb this ladder. So I've been using this ladder for building the arms because the arms were the most painful thing to build. I had to, like, plan out, like, I had to watch it. На седмото место е „Кој сака да биде милионер“, вториот дел. Ова е едно од најгледаните видеа од целата серија Quizzes. Колку жолти картони во фудбалот го сочинуваат црвениот? Два. Значи, ова видео може да биде или 5 минути, или може да биде 50 минути. Па, се зависи од каква среќа ќе имам, кои прашања ми спадне. Вртењето на земјата околу својата замислена оска се вика ротација. Потоа, едно преинтересно видео, исто така и ново видео, е Among Us со македонските тиктокери. Преинтересно видео, дефинитивно треба да снимаме уште два, три, четири, пет дела. Анастасија почнува да збори, само слушаш а, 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 а. Не, не е тоа, туку некој ам, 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 ам. Речи го, Анастасија го прогласувам за умрено. Кога не? Муте. Ајде. Петото место му припаѓа на видеото „Реакција на македонските тиктокери“, кое што е едно од подолгите видеа. Многу долго ме фати да го едитнам, но вредеше. Прв на листата е Душан Пуновски или Who is Душан, па ајде да видиме што има тој. Многу ме прашаа оти си ја направив плава коса и викам, па и така сум плав, и така сум глупав, барем да бидам и плав. Добро. Ајде да одиме. Четвртото место му припаѓа на „Кој сака да биде милионер“, првиот дел, најгледаното видео од Quizzes. Кој прст се наоѓа најдесно на левата рака? Најдесно на левата рака. Палец. Џорџ Орвел е автор на романот 1984. Која држава нема излез на Црното море? Црното море беше кај Бугарија. Молдавија. Џорџ Лукас. Третото место припаѓа на мојата песна или мојот channel trailer, па мислам дека затоа има и најмногу views, па тоа е на трето место. Второто место му припаѓа на „Среќен Велигден“ од оваа година. И најгледаното видео во 2020 на мојот YouTube канал е Среќен Велигден од 2016. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Па, тоа е тоа за овој видео. Се надам дека ви се допадна. Ако ви се допадна, не заборавете да оставите лајк, да го споделите ова видео со вашите пријатели и се гледаме во некое наредно видео. Чао!